За вашето утрешно мени, како пред јадење, ви предлагаме да подготвите писмо погача. Земаме еден поголем длабок сад и во него ја ставаме киселата вода. Потоа во садот го рониме свежиот квасец и додаваме една лажица шеќер. И сол. Со рака мешаме и постепено додаваме од брашното. Со рака во садот го месиме тестото додека стане мазно, како за пита. Потоа работната маса ја наросуваме со брашно и тестото од садот го префрламе на работната маса. Со раце го развлекуваме тестото во долгнавеста форма, од која со нож сечеме 12 еднакви парчиња. Секој од парчињата уште еднаш го размесуваме со рака, а потоа со сукалка го расукуваме во кора со големина на чинија. Ја попрскуваме со масло за јадење. По три кори редиме една врз друга. И најгорната ја наросуваме со брашно. Потоа од корите расукуваме со сукалка една голема кора. Во длабок сад ги мешаме дробеното сирење и урдата и ги кршиме трите јајца. Расуканата кора ја попрскуваме со масло за јадење и ја филуваме со предходно подготвениот фил. Потоа кората ја преклопуваме на една третина и ја попрскуваме со масло за јадење. Уште еднаш ја преклопуваме за да добиеме форма на лента и повторно попрскуваме со масло за јадење. Кората ја преклопуваме уште два пати. Со масло и со помошна четка ја намрсуваме тавата во која ќе ги печеме 9 табани. И преклопеното тесто уште еднаш го попрскуваме со масло за јадење и сите 4 краја ги собираме во едно. Вака подготвените теста ги ставаме во тавата за печење. Од озгоре ги попрскуваме со масло за јадење. Тавата ја ставаме во фурна да се пече 20 минути на температура од 250 степени. Потоа секоја од парчињата го вадиме на чинија за сервирање. Украсуваме со една топка кисела павлака на средината и со гранче копар. Потребно време за подготовка на ова предјадење е 40 минути. Добар апетит!